Конституиран Советот на Општина Струмица. На денешната прва седница во овој состав, мнозинството советници го изгласа за претседател на Советот Маријан Даскаловски од СДСМ, кој по четврти пат ќе ја врши оваа функција. Даскаловски истакна дека очекува сите да работат во интерес на граѓаните и на Струмица. Јас, како претседател на Советот, ќе го водам Советот како и досега, со голема чест за мене, но и обврска, совесно и одговорно да раководам со претставничкиот орган на граѓаните во општина Струмица, кој има големи надлежности во креирањето на активностите на локално ниво. Очекувам, како членови на Совет на општина Струмица, да ги заборавиме партиските препукувања и интереси и секој од нас да делува, одлучува и гласа по свое уверување, со цел да дадеме свој придонес во развојот на општина Струмица и подобрување на севкупните услови за живот и работа на нашите сограѓани. На седницата присуствуваше и градоначалникот Костадин Костадинов. Посакувајќи им успешна работа на советниците, истакна дека неговиот кабинет ќе биде отворен за сите, заедно да работат за подобра иднина на Струмица и на струмичани. Најпрво сакам јасно и недвосмислено да потенцирам дека сите ние тука сме поставени по волјата на нашите струмичани. Избрани сме да им служиме и како локална самоуправа да работиме во правец на обезбедување уште подобри услови и можности за секојдневниот живот. Ова, почитувани, не смее да се потцени во ниту еден момент. Наш приоритет е и секогаш мора да биде интересот на жителите на општина Струмица. Затоа нема простор за терање политиканство и нема да има место за неработници и за корупција. Верувајте, ова ниту е, ниту пак ќе биде дозволено или ќе биде толерирано. Почитувани членови на Советот на општина Струмица, пред нас е исклучително важен период. Ќе имате можност кон оние кои ве гласале, но и кон оние кои не излегле на гласање, кон оние кои ни дадоа доверба, да го демонстрирате личниот и професионален интегритет и да останете достојни на она што секој од вас во рамки на предизборниот период го разговараше, го комуницираше со граѓаните. Во новиот состав 13 советници се од СДСМ, девет од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата и еден од граѓанската иницијатива Стигае. На првата конститутивна седница гостин беше и викарниот епископ неговото преосвештенство Јакоб Стобиски, како и директори на јавни претпријатија и пратеници.